Балканското светилиште манастирот Успение на Пресвета Богородица Трескавец до крајот на годинава конечно ќе добие водовод. Изградбата ќе започне наредната недела и според планот треба да заврши за 4 месеци. Основниот проект за кој е дадено одобрението за градба е изготвен на крајот од минатата година и со тоа општина Прилеп ги исполни сите обврски во врска со овој проект, а од чија реализација зависи и техничкиот прием на новоизградените конаци и на што се чека, речи си, 3 години. Можеме конечно да потврдиме дека тоа што многу години се чекало во општина Прилеп, конечно во понеделник ќе се почни изведба на самиот водоводен систем. Со самото отпочнување на овој проект, предвидени пари кои што се кои што ги дава Светска банка преку ТАФ Скопје, беа недоволни за овој самиот проект и тука самата општина влезе во кофинансирање на самиот овој проект. Со манастирскиот водоснабдителен систем ке стопанисува Прилепски водовод. Средствата за овој проект во висина од 100.000 евра се обезбедени преку ТАФ Македонија, а додека околу 50.000 евра ке кофинансира општината. Следна фаза е изградба и на мини пречистителна станица, исто така за потребите на манастирскиот комплекс. Самиот изведувач, ТАФ Македонија, има одбрано подизведувач, кој што ќе ги врши градежните активности, а тоа е Игнација од Битола. Бидејќи се работи за манастирски комплекс и тоа е како културно заштитено наследство, надзор над работите мора да има и музеот, со кој што имаме склучено како општина договор, во смисла да не се најде на некои историски артефакти. Инаку, манастирот Трескавец датира од 13. век и е дел од националното културно наследство. Во 2013 година беше зафатен од силен пожар кој дотемил ги пеплосаконаците. Огнената стихија ја одмина само манастирската црква, а која предходно, на очиглед на сите, со децении се распаѓаше. После пожарот, напоредно со возобновувањето на конаците, се пристапи и кон нејзина конзервација, која се уште е во тек. Минатата централна власт пред 10 години го изгради и првиот асфалтен пат до манастирот во должина од 7,5 километри во крајно непристапен терен на надморска височина од 1280 метри.